Седумина волонтери од Турција се носители на еколошка акција за расчистување на околината на браната Градче. Организирани преку Кочанското здружение на млади правници Павел Шатев, ја покренале иницијативата што оваа сабота ќе ја реализираат на дело. Тие извесен период престојуваат во Кочани преку размена на студенти, поддржана од проект на Европската Унија. И оваа година волонтерите од Турција ќе ни помогнат акцијата да ја завршиме поуспешно. Веќе подготвуваат кукички за птици, кои ќе бидат ставени околу езерото и по патот на кај водопадот. Подготвуваат торби од материјали кои се остаток од кочанските конфекции. И наместо да ги фрлат материјалите, тие остатоци од материјалите во ѓубрето, тие ги донираат на нашата организација и волонтерите од нив шијат платнени торбички кои бесплатно ќе ги поделат во сабота на присутните, за да се намали употребата на пластични кесиња со користењето на платнените торбички. Ќе приготват и турски специјалитет, ручек, значи ќе има бесплатен ручек за сите кои ќе се придружат. Специјалитетот ќе остане тајна, ќе биде приготвен лично од нив. Разговаравме, тие разговараа, бидејќи иницијативата е нивна, тие разговараа со луѓе од општина Кочани, кои го поддржаа проектот, од Водовод Кочани, кој го поддржа проектот. Турските волонтери кои ја осмислија целата акција упатуваат апел и до граѓаните на Кочани да им се придружат во расчистувањето на околината на Градче. My name is Sernae. Се викам Сернај и доаѓам од Турција. Сакаме да реализираме еколошка акција. Затоа би им порачала на граѓаните да ја чуваат животната средина и таа ќе им даде се. Ве молам, грижете се за вашата околина. I'm Razia, I'm coming from Turkey. Се викам Разија, волонтер од Турција сум. Оваа акција сакаме да ја реализираме со вас и ако сте во можност, в сабота во 8 часот да дојдете на Градче. А ако поседувате велосипед, можете да ни се придружите дотаму. Ќе ја чистиме околината, обезбедивме и храна и музика, па се надевам дека ќе си поминеме убаво. Дојдете да ја зачуваме околината. My name is Cengiz Ulutaş. I am from Turkey. Јас сум Џенгиз Улуташ од Турција. Овде сум преку Европскиот солидарен корпус, во Кочани престојувам веќе два месеци и дојдовме на идеја да ја чистиме околината на браната. Мислиме дека ќе биде подобро. Дојдете заедно на акција на Градче. Волонтерите од Турција се надеваат дека акцијата ќе најде на добар прием кај граѓаните, а најавуваат дека наскоро во Кочани ќе реализираат и други активности со хуманитарна цел.